Денеска Советот на Општина Прилеп ја одржа својата 61-ва седница. На дневен ред беа повеќе точки поврзани главно за годишните програми и работењето на основните и средните училишта. Ја само да нагласам дека во Прилеп имено имаме 11 основни и 5 средни училишта. Се разгледуваа сите точки поврзани со годишните програми и годишните извештаи за работењето на основните и средните училишта во Прилеп, но на што најмногу ги интересираше советниците и што најмногу се задржаа е учењето на учениците во гимназијата Мирче Ацев. Имено учебната година во Прилепската гимназија Мирче Ацев не започна со настава со физичко присуство од 1 септември. Децата се уште или почнаа да учат онлайн, значи од дома. Причина, се разбира, не е состојбата со коронавирусот, туку е реконструкција на гимназиската зграда. Советниците ги разгледаја точките поврзани со годишните програми на Прилепските основни и средни училишта, но побараа одговор токму од директорот Дименасески на гимназијата Мирче Ацев на прашањата зошто учениците од гимназијата учат онлайн и зошто градежните активности во гимназијата не се обавуваа навремено. Навремено, кога велам, обично градежните активности во училиштата се обавуваат за време на летниот распуст на учениците, но тоа не беше случај со гимназијата Мирче Ацев. Зошто? Што беше кошницата? Каде е тука проблемот? Прво да ви се заблагодарам за поканата. Вие се првиот медиум кој што побарува директно известување од самата институција, од мене како раководител на таа институција. Се појавија некои надписи од определени редакции каде што ни бевме консултирани, ни бевме прашани зошто и што е причината за ваквото започнување на школската година. Сигурно ние како училиште сме најмногу оштетени заедно со се децата, но треба да се знае вистината дека гимназијата Зова не сноси никаква одговорност, никаква вина, бидејќи ред објективни околности влијаја за да можеме ние да иницираме една ваква одлука. Одлуката беше прво предложена на наставнички совет, од кога се виде во каква ситуација е гимназијата, потоа поддржана од училишниот одбор. Се обративме до локалната самоуправа и до Министерството за образование. Дојде и министерката во лична визита, виде во каква состојба е гимназијата и првично ни даде 60 дена за да завршиме со дел од градежните работи и се создадат колку толку услови за настава со физичко присуство. Дали тие 60 дена ќе бидат доволни, ќе видиме во однос како ќе напредуваат градежните работи. Некаде ние околу 10 и 15 октомври ќе направиме пресек заедно со представници од Министерството или ќе побараме уште дополнителни денови за да продолжи наставата со учење од далечина, зависи од објективните околности како ќе се одвиваат градежните активности. Сега би сакал да дадам една хронологија на нештата за да се види каде излезе проблемот. Ние уште пред 2 и кусур години поднесовме целосен проект за целосна реконструкција на гимназијата. Тој проект се разработуваше, се доработуваше во одделите на Министерството, во кај главниот проектант јавното предпријатие за просторно урбанистичко планирање на Прилеп и конечно се дојде до еден проект кој што условно ги задоволуваше стандардите на новите градежни норми, посебно за обштествени институции, и преку оделението од Министерството за образование и наука 145 спортски сали, беа одобрени средства во висина од некаде околу 400.000 евра за целосна реконструкција на фасадата на гимназијата, за над 80-90% промена на дограмата, која што е од 48 година, од кога е отворена гимназијата, и уште за дел други, условно речено, посипни градежни работи, како што е реновирање на подрумскиот простор, каде што би се добило 4 нови
простори и со тоа понатаму размислуваме би се создале услови за целосно кабинетска настава во гимназијата, ќе имаме доволно простори за да можеме да, да ги задоволиме нормите на кабинетска настава. Тука се приклучи новите стандарди и норми посебно за образовните институции, за целосна инклузивност на децата со посебни потреби и ќе се гради лифт и елеватор, кои што ќе овозможи и деца кои што ќе изразат желба да се запишат во гимназијата, да можат без никакви пречки да ја посетуваат наставата, а со тоа одат и санитарен јазол за исто деца со посебни потреби на сите 4 спратни висини од гимназијата. Тие средства се одобрија и некаде пред последна ова година веднаш се објави тендерот. 2021. Имајќи во предвид дека учебната 2020-2021 беше со учење од далечина заради COVID ситуацијата и по сите нормални законски процедури тендерот заврши на некаде пред крајот на март. До 15 април требаше да заврши целокупната постапка, да се потпишат договорите и да се почни со работа, бидејќи немаше физичко присуство на децата. Но тога се случи нешто кое што може би е законско. Не викам не, бидејќи законот ги дава тие можности, но двете фирми Прилепски, кои што едната добија, другата беше одбие, мислам, спрема рангирањето. Ние не учествувавме во тоа тендер. Гимназијата не е инвеститор. Не е Министерството, кажав, оделението 145 сали при Министерството за образование и наука и со тендерот ние немавме ништо. Но спорадично дознавме дека на таа одлука на тендерската комисија при Министерството за образование и наука се жалела прилепската фирма Теракота. Предметот се врати на повторна евалуација од страна на Министерството, барем според кажувањето на одговорните луѓе, се она што барале од Бирото за јавни набавки, било внесено, но потоа продолжи голготата. Прилепската фирма Теракота, од кои причини, тие самите си знаат, ги искористи сите правни, па дури и неправни средства, со жалба до второстепена комисија, со жалба до Управен суд, и сето тоа го развлече процесот повеќе од 4 месеци. И наместо гимназијата да почни да се реновира на 15 април, ние дури крајниото завршување на оваа процедура заврши некаде после 20 јули. После тоа се потпиша договор меѓу Министерството за образование и наука како инвеститор и градежната фирма Иво Потот Прилеп, и од 3 август се почна со градежни работи. Во овај период интензивно се работи, така да ќе видиме што при посетата на министерката, спомнав, ни беа дадени 60 дена во договор со изведувачот, дека за 60 дена да се создадат основни услови за започнување настава со физичко присуство и мајќи ја во предвид безбедноста на децата и на вработените во гимназијата и на самите, значи, изведувачи. Значи, која е причината во случајот зашто учениците не... Ова е исклучиво, причината и тука нема вина ни гимназијата, ни локалната самоуправа, ни Министерството за образование и наука, бидејќи од овие три институции беа испочитувани сите потребни законски рокови и беше планирано така како што кажав, да се почни некаде од април со градбата и до септември да се заврши. И ако ве прашам директно, зошто учениците учат сега онлайн, а не одат на настава, зошто тоа го прават? Го прават од безбедносни причини. Исклучиво од безбедносни причини, бидејќи не може во објектот да се движат во смена 400 деца, а да се работи на уривање на прозори, на ѕидови, на поставување на нови врати. Сето тоа создава од една страна бука, од друга страна е стварно и во прашање безбедноста на учениците.
не можеме ние како гимназија и јас како директор да се доведиме во ситуација да ни се случи каква и да било повреда на ученик во едни такви услови. И кажав на сите органи на гимназијата, помината е таа одлука, добиена дозвола од Министерството, добиена дозвола од Локалната самоуправа, и се додека не се создадат основни услови безбедносни за започнување на настава со физичко присуство, ние ќе бидеме со учење од далечина. Директоре, а што ако не се испочитуваат роковите да се заврши во определениот рок реконструкцијата на целиот тој објект? Односно, дали учениците ќе имаат шанса или можност после овие два месеци, бидејќи генерално помина еден месец, ако рековте дека сте започнале на почетокот на август, веќе сме кон средината на септември, да. Дали има можност учениците, да речеме некаде околу 15 ноември, да можат да учат настава и да ја следат наставата со физичко присуство? Ке треба ли повторно донесување на одлуки од Советот на родители, од Советот на наставници и така натаму? Има ли некаква можност, повторно би рекла учениците, за овие два месеци, кога ќе измине, да седнат во училишните групи? Не дай Боже, но ако дојди до тоа, ние повторно ќе повториме истата постапка, како што ја направивме и предходно. Но при посетата на министерката од страна на изведувачот беше дадено гаранција дека барем овај големиот преден дел на гимназијата, каде што се 18-те учелници, ќе биде оспособен за настава со физичко присуство. Каде што е влезот на гимназијата? Влезот на гимназијата, двата влеза на гимназијата, сакаме да го активираме, бидејќи и тој ќе се реновира комплетно и позади влезот, каде што порано ние како ученици влегувавме од таа страна, но независно и само едниот влез да биде оспособен за работа и имаме сигурност за безбедност на учениците, ние ќе се трудиме да го испочитуваме. Реков од самиот изведувач дадена е гаранција дека во овие 60 дена, ако не се случи нешто непредвидено, ако не, реков, одиме со истата постапка, да видиме потоа во договор со локалната самоуправа, со министерството, кои одлуки ќе се донесат, бидејќи од нас ништо не зависи. Значи, се додека нема сигурни, безбедни услови за учениците, а и за наставниците, и да, за целиот персонал тука, па и за тие што работат на објектот. Се додека нема, нема да почне да функционира гимназијата, односно да се следи наставата со физичко присуство. Јас не можам пред се како човек да дозволам каква и да било опасност по здравието и животот на, посебно на учениците, бидејќи сите дома сме реновирале, знаете кога ќе дојде, што се случува, а не една огромна зграда каква што е гимназијата. Колку метри квадратни гимназијата, колку ученици ја посетуваат вака едно сознание? Се вкупно некаде гимназијата гледано од фасадна гледна точка е околу 6000 квадрати со се внатрешен, надворешен и целокупниот простор, или се вкупно внатрешен, надворешен околу 12000 квадрати со околу 800 ученици, што значи некаде 400 во смена ученици, и најважна е безбедноста на тие деца. Само уште за крај, ако се успее да се започне наставата во овие 18 училници, тоа би значило дека сите 800 ученици би имале можност да почнат да учат со физичко присуство, или повторно би биле поделени учениците? Не, комплетно. Ние ќе гледаме да создадеме. Јас да искористам ова прилика да кажам дека покрај овај грандиозен градежен зафат, гимназијата во овој период работи уште на два други зафати, кои што исто така се од градежен аспект, изградба на целосно нова котлара, која што ќе биде прва во Прилеп на газ и нафта, која што веќе се поставени темелите, и таа исто до крајот некаде на ноември спрема договорите, треба да биде готова. И исто така имаме одлука од Советот на Обштина Прилеп за целосна реконструкција на водоводната и канализацијската мрежа. Баш денес излезе тендерот. Тоа е во висина некаде од 5 милиони денари. Но тоа ќе го работиме дури од кога ќе завршиме со реконструкцијата на дограмата и на фасадата. А преески на предходното прашање ме прашавте
до кога законски, спрема законот за јавни набавки и спрема договорот кој што го имаат склучено инвеститорот, Министерството за образование и наука и изведувачот, крајните работи треба да завршат до 31.12. Ако 2021 година. Ако не завршат, следуваат законските одредби за одржување на банкарската гаранција и изрекување на негативна референца. Се надевам дека изведувачот нема да се доведе во таков ризик и дека на време ќе се ги заврши работите. Но во секој случај, советниците на Советот на Општина Прилепје усвоја годишната програма на и според извештаите за работа на гимназијата Мирче Ацев и верувам дека добија одговор, бидејќи на говорницата бевте прозвани за да кажете што беше причината, велики дека за она што се работи во гимназијата, тие за жал дознале само од медиумите. Некогаш може би треба советниците повеќе или да се интересираат, или повеќе да се информираат. Јас затоа и јавно му се заблагодарив на советникот Дејан Продановски, што ми даде можност јавно да кажам што е причината за наставата од далечина. Тоа е едната страна. Втората страна, исто така, спрема законот за јавни набавки. Ако некоја инвестиција не почни во рок од 60 дена на започнување од подпишување на договорот за изведба, средствата се одземаат. Значи, не смеевме да дозволиме, одвај ги измоливме тие средства. Ова е првата поголема инвестиција во овие 70 и кусур години постоење на гимназијата, на овој ново објект, на оваа зграда. Спомна во своето кажување дека 80% до грамата е од 48. Таа не беше само проблем со дали че имаме добра изолација или че немаме, туку определени делови бе и безбедносен проблем. При посилен ветер до грамата можеше да се отвори, можеше да падне и да се случат 300 проблеми. И затоа не смеевме да дозволиме овие средства да ги изгубиме. Ке беа вратени повторно во Министерството, предпоставувам. 100%. Од каде што дојде, некоја друга образовна институција. Диме Настески, јас ви благодарам што дојдовте во радиото што се гледа, во емисијата која што верувам ќе даде еден свој одговор на она што јавно и се говореше на Советот на Општина Прилеп. Се надевам дека работите ќе завршат навремено, дека учениците брзо ќе се вратат во своите училишни клупи и дека, ако не, барем второто полугодие од оваа учебна 2021-2022 ќе биде со физичко присуство. Ние најмногу од сите го посакуваме тоа, бидејќи и нас година и полнија дојдено преку глава наставата од далечина, се губи суштината, имаме зборувано, барем кај вас во студиото за разликите меѓу едното и другото, да се надеваме дека ќе се испочитуваат роковите и дека конечно гимназијата ќе добие еден поинаков лик и ќе продолжиме незината трајност за сигурно повеќе од 50 години. Благодарам што е наше. Благодарам.